Știi, mă, din acela. Șuș. Șomufali. Șomufali. Șo! Șomufali, bă? Șomufali. Od mečka kas na to de napad na to. Kamerman ne osmivaj to, šo je ova? Da je tam plete mene ovdje? Da ve ne se smij? Da ve ne go rebeti ovo drugo video? Vike potrebno je na kanal. Pedosta. Mene ne ćem ovdje da me remetiš ovdje si rabotam. Ovo je moje to rabotno vreme. Tako da ja sam ovdje performer onaka da sam. Da ve si ne. Ja stuka. Mene, mena te reologije da sam da pram nokti da lakiram. Ноктите јас лично си ги направив, па го испофаќав ке се исуша на него. Лесно се суши ова камерман, уклучен микрофонот. Да. Ове јас ги правев лично, од мене крафтнате однака, со харти однака, земени вака L1, так тука, море и уволичење. Сное ефтино лакирање, маникири, педикири, стрижење, фарбање, све. Све. И ги направив овие со силикон, со мерка музилов на хартијата и му ги направив со една како метал телче од ограда за кокошки онака, зел ги исеков онака во плейхаусот имав таму. Таму имав. Кокошки имаш таму во плейхаус? Кокошки имаш? Не бе. Откаде имам кокошки? Не знам ти рече, от имаш тел за кокошки, кога немаш кокошки. Оти приказна за други дан, правев не нешто некој си проекција така онака што се скрапираја. И колешкото ја ме субвенционира со ляк за ногти, многу во црно онака. Оти прави се тоа ногти кај се прашате луѓе. Е па правиме и друг филм кај што фактички јас како снат онака ќе глумам ѓаволот онака сатаната онака. Сатаната камерман. И треба да биде со убави ногти, онака црни ногти, онака да моди со естетиката на ѓаволо. И сега овде аз ке ги лакирам онака. Прво му нанесаме праймер лак онака, ова ке се лапниме. Ке му нанесиме праймер лак, па после ке му го нанесиме и вториот слој. Така, камерман, оти ми се смеш. Да, цок ми бе сурприз нагало. Дека ги знаме ви работи? Да, бе. Сори, јас сум многу убав човеч. Јас разбирам многу работи. Само мене луѓето тешко ме разбираат некогаш. И зато луѓето мене ми треба кадар како вклучувајќи неограничен на ти на камерманот од кадарот на Котсон Productions, некогаш да транслейтнува за мене, сеќаваш? Е, глеј тука. Камерман сними овде. Глеј ти тука со мене. Хајде. Донирајте нов имбус. Ти треба имбус, имам јас. Искрено. Ке ти дои сам имам два имбуси. Од столиците шо ги правев од Икеја шо не пуштија имам два имбуси. А не ти треба тебе? Еден ми треба, еден не ми треба. Колко имбус имаш? Два. Две столици, една јас е на брат ми. А јас овде со крш столици седам. Гледате, овде газата однака ке седим и со... Ке живи овде со... Овака искинати пантолони, искинати компири на чорапите, онака. Овај, две столици имам јас. Ама тие мајка ми ги купи. Па сега сам ке си купиш нови столици. Не. Шо муа бе ти, јас едни една столица, овај три столици ке има. Море, јас ке... Дай бе донирајте една столица за мене, онака да се јам уво за грбот, онака, за лумбарниот дел аспектот, онака. Абе, јас да ти дам тебе имбус или не сега? Дай бе. Добро. Така кажи, не ми се продеравај овде, ти разбудиш комшите. Свакијата будуќа жена ке ме разбуди шо гледаат видеата овде шо спи на ни. Ти на ми се смеј. Ти го изведе тој мајтап, будуќа жена, ко правев не нужникот од ВЦ-то. И ко ти реков, ако памтиш камерман однака, шо ке мисли... Она... Жената ко чепка му оде во лајна. Не беше така. Така нешто, во таа варијација беше нешто. Ако ви интересира, вратете го видеото How to Fix, веќе шолја, пар 2 или 3, однака кај шо ојав да купам 3 пати пластична за седење газо. Шо се подсетив, однако од преги кличам одеко некој ретардиран. А шо ме седни, шо преги ти викав не јас и Давид. Па да се намас, одморам и вакво столче за 5 банки сум најдол јас. Ој овде 3 столици ке ми има. Абе, сној, кажи му јас овде шопорам, не само ти овде, кажи му јас шопорам. Че ќе се пофалам.
Јас тука сум многу јак едитор. Е, види овде. Едитирање, опрема, све. Све опрема. Слушалици. Парагончиња тука. Тие ми се за други работи. Е, цар сум јас. Не ги стиме тие, фрли. Кафе имам. Цар сум јас. Не ангајле тука, работам код звер. Дека работи Давид, работи скрос онака. Солиден едитор е онака. Ние работиме во пар. Ние работиме во соработка. Тој што некогаш не знае ке се заглади на кај што ќе му поможам. Јас што не сум онака да го направам, тој тука ќе ми поможи, така ми. Другачи јас ме бе. Пау. Колку луѓе и со тина овде исто така да не исклучиме онака многу битен дел од Snowy Productions онака да беше тај онака. Значи ми јашно што ги гледав тоа видео онака. Зато овде ќе имате fucking chaotic ass снимање. Еднаш снимавме без неа. Микрофоно не уклучивме пола видео од ефира. Пола видео од ефира немаше добри агли дека на трипот го снимавме. Друг викнав но онака тој не можеше. Трет викнав не знаеше како да работи со апаратурата, со фокусирањето, со стабилизаторањето. Ето така бе луѓе. Ви снимал се. Респектабилен. Пишете долу срцења во коментари за Тино, онака камерман, од респект малце му дајме. И донирајте му 100 евро на канатина. Онак! Геј! Е, го фати на камера? Да, го фати. И тут факин бейс бустат зумирано беше, сепак се фати. Ове се најболи пар од БТ. И аз му имам клано најболи пар од БТ и кога имам клано тоа друго видео не иде по некаде. Го имате видено, сигурно. Ако правите вие видео на Snowy Productions, how to fix, how to repair, how to... она, ке го имате видено, сигурно. На гейминг полицата беше. Мале, шо видео беше тоа сибавне, матер сибавне. Бушев не воку некој, ама... Е, работи! Работи! Работоспособено е. Друга работа. Овие, ми се многу интересни ствари, онака. Е, сега се речиш, море, сноме, да му се сне види. Газа на толкава компанија си, немаш ме да си платиш ни ногти да си купиш? Е, не, неам. Донирајте 500 евро. Па тоа ќе имам. Е, сега се речите, абе, фати у пичку матер со тие 100 евро, не да, рад 5 евро, 100, колку евро. Финтата е шо такви време ја идат, кај шо живото поскапува и нас ни трат огромни суми на пари онака. Сваќаш? Плюс, шо поке пари јаме, толку поке можеме луксузи да правиме онака. Сваќаш? Не можеш ти да земиш Audi A7 на 200, 300, 500 евро плата. Не можеш. Треба взимаш 5000 евро плата, сваќаш. И так се взимаш однака на во кеш. Во кеш да се взимаш и то не на петта рака со извозени 200.000 км однака за джабе да ти бидат однака кој идиот да ти би колата. Даро се некој идиот однака, ама може ти да си пана да си разсиф да извозена многу неубав интериер да има. И аз, например, сакам кога ќе влезам во колата да биде однака баш однака гланцната, убонапредна, чиста, ми мириса убонака и такви фини лепи ствари. Пример земјата за пример однака од Клементина. Ако ќе лежиш во Клементина, однака многу мириса. И убо чиста е однака и се суредена и она двори однатре однака. Ако ќе влезам во Клементина, потамо ти джам нема ме отвори. Аме добро са, то не работат електрониките во джамоите. Не сум јас крив 200 евра да купиш ново моторче, онака ми се расипа моторчето, а на старо никој не прелава онака за некоја причина поима на моти. Сакеш? Не сум јас крив. Тоа што можам јас да санкционирам. Ама, замисли на Audi A7, да му се расипи то. Не 200 евра, 1000 евра ке кошта. Сакеш? Затоа сакам јас поново да земам онака. И... Морва бомба нова. Sugar free, Давид, така? Не, не. Сно е тоа само sugar free бомбончиња си монча. Шекер бе шекер. Шекер бе шекер. Шо е ова? Шекер бе шекер. И без пари возачка. Давид. Чекај, дали е ова лик? Дали е ова лик? Дали е ова exposed? Ние сме печи срањето. Ба, лик брат ова. Голем лик. Who would have thought? Камерман си ме му разкажам се за тоа.
тие што не знаете, печи срањето YouTube каналот е проект однака од порано јас со Давид кој го направивме однака. Го направивме чисто за заебанци однака и за да се заебаваме, да се дупиме однака за шеговите дека сме луѓе однака, дека знаеме многу го да шит постоаме. Ние шит постоавме пред да биди a thing да шит постоваш. Најболи шит постери сме, нема појак. Ако има, ќе биде баниран. Знам за тоа нешто. Дека јас сум од легален, ние сме од легални, од и уште друг легален тим, однака имам шо се мара да за тие работи однака. Ен куп работа и таму било планите бе, мебео, сакеш. Иначе, да ви кажам, кој бев јас Скопје. Сакам јас да си пушим така цигарче, да си лапну, однака, како што знаете. Некој од вас ми викате не пуши со толку цигари, ама јас не можам да не пушам толку цигари. Оти се нервирам и се стресирам. И имаше период во мојот живот, негде моментално пред 2018 или 19-та година, далечната, а сега овде 2022-та, онака. Не снимај камерата, датата. Тогаш јас се давев, се гушев. Ова ви зборам пред короната. Короната беше 2002. И финтата е шо... Ојов на доктор, онака. Не, прво одев кај матичната. Не, прво одев кај заменик матичната. И таа ми вика... Че ја да те прекинам малце. А? Сними овде. Глеј ти. Сното мене ми вети ползуј дека ќе ми направи. Сакаш ползуј да ќе направам? Ако сакаш ги направам, на кукинг шоу, ползуј, да. На кукинг шоу сакаш? Да. Ползуј на кукинг шоу ќе направиш, но ето, јас ќе ги јадам. Ќе јадиш? Ќе ги јадам. Какви да се? Думај, никој ќе ползуј ги прави, ано? Едно ќе се јади, тоа ветува. Едно ќе се јадиш? Едно ќе се цело. Јади. Цело? И да го олтниш? Го олтниш. Не да го повратиш? Нема. И да плюкниш? Да. Направено, сторено, Давид. Сновето, шо ке види, тоа исполнува, сновето, сновето е! И вона да кајн човек од Битола! И... Интересен концепт е ова, кога ми шоу, однака. Семаш, учиш, однака. Јас учам. Ви учите со мене. Се дружиме, однака, дека сме сите другари, однака. И баш така, мислам, дека интересен концепт, однака, со покјак ги јаме. Планирам по овај микрофон да земам однака, да не се тегниме со тој и по-обоја ме слушате дека јас сакам многу да зборам, ака да ви раскажам за лепши работи однака. И муабето беше шо кој кажав за Скопје. Беше кај заменик матично. Бев кај заменик, море ме прати камерата. И добиваш 5 евра плюс однака за денес. Частен. Бев кај заменик матичниот, матичната. Женско беше, мисля. Да, женско беше. Море е таму и гледа телевизор. Давид, слушай. Гледа телевизор во тој салонот. Каде? Кај заменик матичната шо ние. И гледа телевизор во салонот однака за да гледат луѓето кој ќе чекат однака. Ке на забо лекар? Матичен лекар бе за здравје, за настинка. Кај нашата матич нема телевизор. Заменикот. Сега да не кажам која е да докснам сега. Бе, знам за кај избораш, ама... Таму има телевизор горе. Има тоа телевизор. Е, па може не си има гужва. Јас го во гужва, бе, сад че не ја чекав. Ја така чекам. Шо имаш на телевизора? Некои си турски сери. Така, мислам на Македонија или шо е. И прати са шефинтата. Гледам онака, аха, телевизор. Јас имам искуство со електроники такви работи, онака да чачкам. Знам да чачкам, сакеш. И овде чачкам. И шефинтата. Ај се малце ки си поиграм мајтап со сите однака. Чекај да погодам дали зеде вака и ги тегнеше ти антените вака. Не, во кој век живееш бе, Давид? Кој антени сум комшијата, neighbors from hell? Јас да си прашам, може... Не, блуз горе беше, не сега да кажам... Мајката да не има ја 4K плазма скрин таму, телевизор. 1080 беше. Тоа е Full HD. И, чапе, не прекинвај сега. Ке ми замени мислата, толку ми треба мене. И ом таму и сикам, ај само направам на сите однака, кој човек и мене, еден благ мајтап однака, однака. Да се насмееме однака, баш сите однака. Да се нашалиме. Да се нашалиме однака. Шо ке направам? Дали ти да може да заприметиш? Шо ке направам? Усреди шо направив?
confuz. Зелфон ака на телефончето имаме, ако имаш инфраред, можеш да направиш како далинско. Е. И зелфон ака, како што се телефон ака дискретно онака си чачкав играв цело време. Ама, намален брайтнесот онака, уклучил од далинското, такту како конектни го со телевизорот онака, и на време слушаш онака на време сеиш, такту како го менав каналот во спорт. Спорт сакам да гледам јас. Така, мажите се беа заинтересирани, бабиците не до толку. Ја иде, гледавме спорт онака едно време и си викам, ај се малце левел ап да направиме. Само онака му окревам, овалиум од гласот онака, звукот од телевизорот онака, поке. И на време тоа малце поке вика тој телевизорот онака и луѓето се чујат онака. Ша старе викање овај, море ко за глуви да е. А, си викам, море смешно нешто, јас си китам онака, дискретно си сеам онака, не се смеам. Океј, тоа ќе се насмеам дека да не ме заприметат онака, актер сум или шо сум? Актер пред да сум актер. Нормално. И сега шо е финтата? Зеам онака, уште толку му озгледувам гласот онака. Да рика телевизорот. И кому се пожали овие пациентите онака, муштерите да речам. Абе, докторке, дајте намалете го ова, сестро. Дај намалете го ова, многу вика. Ами јас не го пуштив. И овој, аме не знам кој го пушам, а дај нам мали го малце. И се ај са сестрата и таму. Јас станав едно од кафе тока што го пиеше, знаеш како. Си пиат кафе, кафиња однако кај не друга работа. А гужва беше. И иди однако со кафето, так со долинското го намалва. Ама овој пат го се долинското на маса. И однако, јас по 5 минути не, пак му го згодим, и пак му го има в каналот однако. И имаш еден така еден пациентче, онака едно постаро пациентче. А вој сам се менува телевизорот бе. Шо е овој ваков? И онака. А јако. Так му минум. Рага. Леле не како остани нешто да гледам, онака ми се смачи. И онака си сам онака, си сам дискретно онака си се смешкам на тебе во душата онака, како што сум цегови човек онака. Е, на време викат: Виктор! Не. Сное! Јас сум. И одам таму да ме прегледат. И одам таму, кај тој докторката, ми вика, шо мака имаш ти дете? Аз му викам, се давам, се гушам, куда јам овде ништо? Аз знам дека нејам ништо. И, однако, баш и здрава и срана, користев јас, кето диета. Ми вика, напи се од овие апчината, пробај се, да шмукај ни се, ко сега шо шмукав. Па сега да ја покажам приказката. Јај, не ме баш ефтини, 150 денари беа. Ко беше даш минималната 150 евро. Ај. За колку време се, за толку, 3 дена или 5 дена. 3 дена. Добро, ај, ги шмукам тие шумечите. Уште ме дави. Ом кај не пак онака. Ти помогна? Не. На ти други! Ајде сега и другите ки онаком. Тие беа поскапи нешто 250 беа мислам. Добре. И те ги шмукам онака. Знаеш една пласибо ефект онака да те залажи дека ти поможува нешто тоа. И о почеток ми си реков поминал онака ау го се онака, после пак истото онака. И јас си нервирав онака. Паком таму испаѓа, а се вратила докторката моја матична, што се сака многу онака, респектом матичната онака. Вика, не, матичната се како си јаш, ние прекинавме. Аха, ај се кај матичната, да? Он кај матична ми вика, абе, знаеш како? Што 10 минути имаш. Пробај со ова, ај пробам со тоа, онака и некој си подруг јапчиња беа. Пак ништо. И кој зао си дебидав, јас скоро сум така му викам, докторке, дај пушите ме на болница, нешто може, поке, онако, ќе испитат нешто. Ме пуштат во уво, нос, грло, урологија. Добро де она! Оторинголарингологија! И он там онака, ме прегледа таму еден млад така представителен доктор беше онака со... Да не кажем са каков е кио... Да не удар. Гарант беше со долга коса. Не беше. И, а сите ги знам, сите ги научив, и ти ме научи мене. Денес да мом таму ќе се поздравим, кафе ќе се напијам. Побрајки. И ако гледате видеото, доктори и сестри, поздрав од мене, однака. Добар тим.
ми положите ваги служите. Поздрав до Лидия. Ей! И... Добре са, то во другата бранча. И поздрав и от мен до Лидия, однако. Добра черка. И са шефинтата. Не се смее камерман. Ке ти ја залепи една зова, ќе се бараш два дена. Мислам, добар... Добра особа има... Черка, речи. Добра черка. Па, керка му е Тина. Не збораме за тоа Лидија? Јас сватив. Мислам дека за истата Лидија збораме. Да, збораме за Лидија. Од респектабилно го кажа во него, кажа да го дисреспектувам човек, жената. И што е са финтата? Бев таму, ојов таму, ми испитал, нака ми пикна една камера во овде во носот, вака ми опикна, нака ми го во гртено ми излезе буквално. Го имаш футеджот, го имаш футеджот од клајме на How to fix нешто? Да, бе. Го имам футеджот. How to fix гркан. Го имам сликано. Топата му. Ќе го аплоудниме за точната сума How to fix гркан. How to fix гркан. Донирајте колку па. Ај, name your price, колку е то цената. How to гркан на мој? How to fix гркан, да. Некој ќе се некој ќе искористи за други purposes. Да. И би рекол 5000 евра. It ain't cheap. Мили, вклучено, но не ограничено на некој ќе се одрка на тоа то нешто. 5000 евра. 5000 евра. Не поше. На бе. Ајде, ќе се продаваме со луто. Набон. И са шеф интрата. Сној на гана лај, а вие вака малте јаки личат со белото напред. Е, па другите немат бело. Ако сакаме мој металик боја да му додаме после. И јас ми викав, мореш во излегоја. И јас ми викав, ми опикна тој камерата во носот, ми излезе во гртлано, ми вика, не мора да и сега. Да, не, абе, знаеш колку незгодно беше топичко, матер. Многу незгодно беше. Ти пикна црево, камера, таму и ја ти викат, аха, вака, така, така. И ми вика, ти, Сное, имаш кандида. Аха, кандида. Добро. И што правиме сега? Што ќе мислам? А, пред тоа ме диагностицира со нешто конешо, пак пиев некој сапчин и пак се вратив назад, однака и ме диагностицира со кандида. Ајде, де. Шо му е третмано, како се лечи ова докторе? Кандида е ти, вика, инфекција. Ке примаш некоја си терапија од нистатин. Се пика во лајче, вака, се турва вака 10 капки. Се... И го вртеш околу јазико, па го голташ, па полека, однака. И земаш и лајца вака си преш на јазико. Шо стари цела центрифуга ја мана ти во устата, море. Така де. Три месеци го лечев то нешто. И прати за камераман. Баги време го направив то нешто, го правев. Го практикував. И цело време кандида, кандида. А после сме на диета. Дека, ако имате кандида, не смете шекери. Шекери, млека, такви работи онака и се фрлив јас на кето диета. Испе, ја и кето диета ја ранат кандидата, па се фрлив на некоја си диета што е ниско на шекери, ама не те фрла во кетоза. Ако не знаете што е кетоза, онака бурим на подкастот или на Сное ТВ, ке ви раскажа. Не ми, ама како знам тоа нешто, сум учал исрана. Кај е она Сное диета? Ако не кај е. Месенджер. Значи уште 6 минути. Абе тоа е локот однака. Дека фотоапарат. Плюс на една црта батарија. Гајле. Just go to Messenger, bro. Да. Да не се ликне нешто. Да ве основат. Да ве основат. Ова е Сное диета. Ова е Сное диета. Сное диета. И... По три месеци лечењето, ов на Завар му кажам, вика, како си бе, Виктор? Поздрав до Заварот, на кој ми е пријател.
Mi vika, kako si, Viktor? Arem, djavaj, se mačam se na kandida onaka. Tri pati pijam Nisatin, da ne znaš ti nešto mi preporačaš, bre. Tri pati ni piješ Nisatin, tri meseci. Odmah da oprekiniš, ovo je Skopje da te testirat. A predom to je Skopje, pred to je Skopje onaka, mi pušti ovaj drugi doktor. I tamo bih naučio na kamera onaka. I Spijevka i drugarka. И таму. Ај јас бев, и јас бев. Ај Давид беше со мене онака. Убо си поминавме за дружбата, ама ладно беше тоа Скопје многу. Јас бев по кожно чакече и по коси бракај. И замрзав по таа надвор кој шетавме онака до 12 сато. Жив човек немаше Скопје пичко матер. И шеф финтата. Ај сега ќе спиеме, ќе спиеме. Ладно камен во то станчето. Замрзав уште толку, заедно спиевме во искревет со Давид. И шојат после финтата. Оме таму самање во 8 и пол, сарно таму на ургентно, на куде шо беше таму на кашуча студентите, на како што се тестират однака. Со консент. И таму ми пикна камера однака, јас наснинат однака. А, ми вика, ти болен си малце, наснинат си црвено ти грлото. No shit, сум наснинат. И, окей, однака кандида имаш, ајде пак со мисатини, глупости, па ми кај тој овој доктор во битола однака. Па тој ми вика, дојди Скопје директ на заболекар, онака специјалист. Ајде, барај кога е бесплатниот превоз од Битола до Скопје, тогаш е. Ој ме тогаш, ајде, так таму. И са, ми вика, та таму, ми вика, а ти немаш конкретен упат, онака, и плюс немаш ти гајле, онака, треба некои си посебни слики да направиш, па после со тие слики да ми дојдеш камен, онака, ама сликите во Скопје да ги направиш. А јас во Битола живеам, еј, шо правите луѓе? Шо правите со здравството? Дојден сум во Битола. И си викам, идам во Битола. А во едно време мисля дека сум несалам. Дека ако имаш кандидат, не смееш и цигари да пушиш. И кафе, денно кафе на ден. Се побудали ве луѓе. Се тресе вака, онака, параноични напади добивав, онака, срцебиење, онака, анорексија, тахикардија. И шо е финтата после? Си викам, бев црква на причесно неки, после тоа си викам, е сега ќе запалам една цигара. А, пред тоа пиев валеријана, некои си лексилиуми, кој некакви беа таму, некои си апчиња за смирување, за кој не шо беа однака. Не бе, брат, не болеше глато само. И си викам, ќе земам се една цигара, куфам Малборо, црно-црвено, и че не ме гаѓа за парите, ќе вчалам една, и ако треба, ќе се умри, онака, дека ова не се трпи. Ако се умира, се умира. Која трнавта цигарата? Абе, сите маки ми поминаа, бе. Еј! 3-4 месеци да се мачиш. Од една цигара ти помини нешто. И после ни давање осекев ни ништо. И шо беше давањето, онака, ќе се речете? Од стрес релейтед беше, и ако си од стресиран баги време, онака, нешто, те тригерни баш, онака, фино, лепо јубо, можете мани во било кој орган од телото, онака. Пример, може срцето, може белите дробови, може бубрезите, може куро, ташако, кречмадињето. Се може да биде онака. И за секој онака си офиксав тој ишо онака и сега можам, морам редовно да си палам цигарчиња онака, да се смирам онака, дека можам да си направам проблеми онака. Ако се направам проблеми, не да бидам продуктивен, ќе бидам непродуктивен онака или не толку ефективно продуктивен. А јас продукција основам, сум шеф, газа, продуцент, антрепренуар, воител на телевизија и на друго, онака, све кеш. Не смеам јас да бидам пропалитет или шо вика на моја добра другарка пропалица. И донирајте снојето, треба понутритивен да ми биде. Еми са, колку пари, толку музика. Ако не мој со меса, ке помениме со зелки со јаболка. Од банка, по јаболка са се банка, зелките се 25 денари од килото. И тоа кај мој човек, онака, таму се здруживме и со него. Али ако ќе се приметите, јас со сите се имам здружено во Битола. Сек дијам прочитано. Народ. И така фактички ние функционираме продукцијата. Јас знам овај за ова, тој за то, ти знаеш за то, да бе, кај тој оди. Аха, сваѓаш, тоа е маркетинг, онака. Не е маркетинг. Connections е нешто. И тоа е приказната луѓе за приказната со Скопје и кандидата на Сноето. А, испадна на крајот неав кандида. Дека 3 месеци правев Нистатин и
немаш кандидат. И ме испитаја на... со Брис.